Почитувани добровечери, добре дојдовте во Само вистина. Вечерва, како што и најавивме, во студиото се Јован Деспотовски од СДСМ и претеникот Бојан Стојановски од ВМРО ДПМН. Добре дојдовте 20-та. Благодарим за емисијата, поканата. Ке говориме за сите актуелни политички, но и економски теми и нешто повеќе од тоа. Стојановски, ваш коментар на денешната средба Силјановска Филипче, на негово барање, слушнавме околу партизираноста, како што вели Филипче, на безбедностните институции, тој смета дека имало опасност од пузирање на безбедностните служби, а една од темите била и евроинтеграцијата. Како го коментирате овој потек на лидерот на СДСМ со оглед на тоа што тој кажа дека е расположен и за средба со Мицковски? Па добро, не можам негативно да го искоментирам. Сметам дека е одговорно од сите политичари да имаат меѓусебна комуникација, нели, заради тоа што така и предизвиците би биле надминувани многу поуспешно. Тоа што можев јас да го видам и тоа што можев да го сватам од суштината на неговите изјави, дека тие не се против спојување на безбедносните структури, но дека ете се плашат од некоја си партизација. Јас морам да го разберам заради тоа што и тие треба нешто да кажат, да соопштат во јавноста. Не знам за каква партизација мисли, заради тоа што и во нивното време, кога беше тој министер, директорите... Веројатно, кои именувањето на првите луѓе на институциите? Па сега видете, за да зборувате нешто и да тврдите така, треба да имате кредибилитет. Вас вие да ви биде директор Виктор Димовски, кој што беше член на извршниот одбор на СДСМ, да само вие да обвинувате за партизација, да се правите дека сте некаков експерт, а не учесник во тие процеси, малку е трагично, вака и смешно. А од аспект на уставните измени, јас тука гледам па едно помрднување од ставовите на СДСМ, само што доколку е така и доколку утре не би имале некоја си нели пресконференција или сообштение дека се повлекуваат откажаното, го сметам за добро. Бидејќи ете нека дадат шанса да се обидеме, ние сметаме дека можеме да извадиме. Чувствувате како подавање на рака, бидејќи ти сакат да бидат вклучени? Па не го чувствувам како подавање на рака, бидејќи таа шанса беше испуштена кога Филипче стана претседател, но ете можеби сме успеале да ги увериме дека нашите аргументи се подобри, дека сепак треба да имаме некакви гаранции кон тоа кое што го бара Република Бугарија. И ете како што се досега во изминатите 5 месеци се случи, кажува едно, па времето ги демантираше, така ќе биде и овој пат. Два дена по конгресот на СДСМ се случува оваа средба, господин Деспотовски. Може ли, за основа на оно што го каже Филипчија, кој тие велат во нивно време барале уставни измени со одложено дејство, смета дека ако владата обезбеди поддршка, тогаш тие би дале исто така поддршка за уставни измени со одложено дејство. Може ли ова на некој начин, сега може би звучи малку чудно, но да биде на некој начин и потек кон градење на некој заеднички ставови дома во однос на ова значено државно прашање? Искрено се надевам, да. Ќе прокоментирам оно што го спомена и Бојана, тоа е дека добро е. Ајде, и да застанеме на тоа дека е добро што се случува средба. За тајмингот може да дискутираме, слагам претходната практика на лидери на опозиција кога се бираат да појдат кај председател премиер се случувала многу порано и тоа е точно, меѓутоа е ок, се случува средба и тоа е позитивно, согласувам. Поврзано со градењето на ставовите, знаете како, мислам дека СДСМ, се зборувам како член на СДСМ нормално и во кампањата за председател на партијата јасно кажав дека сметам дека е одговорно од СДСМ доколку сакаме да кажеме дека сме разбрале пораката од граѓаните и да едноставно го прифатиме фактот дека луѓето во огромно мнозинство го прифатија предлогот или гласа за предлогот кој што стоеше во изборната програма на нашиот политички опонент, а тоа е да се обидаме заеднички да стигнеме до целта, тоа се уставните измени, да, меѓутоа со модификацијата за која што зборуваме, тоа е одложеното дејство. Така ќе покажеме, се зборам се како политички интерес на СДСМ, дека сме разбрале пораката и дека е подаваме рака на соработка за да тоа се спроведе секако од страна на власта. Така, дали оваа средба може се толкува како чекор во тоа, но сека не знам тоа како чекор со Мицковски сега. Како чекор во поставување на мене, ако ме прашате нешто што е нормална практика, тоа е диалог со институциите, со клучните носители, барем премиер, председател, да, чекор убистинска насока, еве така да. Колку би било значајно за нас да имаме заедничка позиција, еве токму околу овој предлог, бидејќи Деспотовски смета дека треба да се даде поддршка сега нова власт на овој предлог за кој што гласале граѓаните, дали доколку се даде поддршка на ставот на граѓаните, тоа беше став на граѓаните изразен избори, без разлика дали то ВМРО-ДПМ го застапало тој став, меѓутоа не е поддршка за ВМРО-ДПМ. Јасно, да. Ова е едноставно почитување на ставот на луѓето. Но и градење на национално единство кон значено. Во таа насока, да, да. Се согласувам со вас заради тоа што во тој случај да веројатно позицијата ќе биде доста посилна пред кој да од другата страна кој што треба да седи, треба да го на крајот на денот прифати тој став.
И да, повторно ќе кажем, ако го гледаме тесно партискиот интерес на СДСМ, да, така ќе им покажеме на луѓето дека сме ја разбрале пораката и знаеме да се поправиме, модификуваме крстата дека како сакате да направиме чекор вистинска насока. На страна тоа што е важно, тоа е секој одговорна политичка партија, тоа да одработи у државен интерес. Државниот интерес во овој момент е да... Колку е реално? Ева, имаше една значена дипломатска офанзива. Вчера слушнавме и председателката зборуваше на брифингот со новинарите за некакво креативно толкување на преговарачката рамка. Како може да се избуксува ова решение? Видовме денеска и позитивни сигнали доаѓаат и од Европскиот парламент и самиот геополитички момент оди во корист на проширувањето, така велат тие таму. Меѓутоа, може ли да се случи, бидејќи Софија постојано е, слушам и од Радев денеска и утова, тие се на истиот став дека не би прифатиле такво нешто. Па нивната позиција е јасна и ја затоку ради тоа не се согласувам со таа формулација дека нашиот пат кон Европската унија треба да иде низ Софија. Јас сметам дека треба да иде пред други центри, како што се Вашингтон, Брисел, Берлин, Париз и така натака. Ние тоа токму го правиме во изминатите 5 месеци и ги објаснуваме нашите позиции кои што се повеќе од рационални. Ние велиме дека едноставно премногу отставки досега дадовме, превисока цена платија граѓаните, а едноставно повторно се соочуваме со небулозни блокади и нашето единствено барање е гаранција дека ќе го видиме светлото на крајот од тунелот, бидејќи сме сигурни согласно однесувањето на политичарите во Бугарија и тоа што Македонија е тема број 1 во кампањата, дека ако не се заштитиме себеси, ова ќе стане повторно прашање кое што едноставно ќе го засени нашиот европски пат и ние повторно ќе бидеме доведени во позиција да ги разочаруваме граѓаните, да им бараме дополнителни отстапки и така така да од аспект на прашањето дека колку е важно и опозицијата да има унисон став со нас е многу важно, бидејќи на тој начин ќе се засили позицијата. Не можам да кажам дека пораката е научена по она кое што го слушам, бидејќи од тоа кое што можев да го видам се дава изјави на осуда за ставот на ВМРО-ДПМН, наместо сите заедно да се согласиме со тоа. И едноставно, кога ќе дојде некој висок европски представник тука и кога ќе се сретнува со различните страни и вие кога имате дисонантни тонови, тогаш е многу тешко да формирате став да застанете на едната страна која што во моментов е рационална. Така да тоа што е наша обврска ние ќе продолжиме да го правиме и мислам дека ќе успееме во тоа. До декември секако нема се случат уставни измени бидејќи тоа се една процедура која што трае во собранието има рукови така натаму. Така 90 дена и така натаму и така. Уште еднаш ќе ве прашам како ВМРО-ДПМН дали доколку не помине ова за кое што се залагате уставни измени да се случат со одложено дејство кога и да важат од моментот кога Бугарија ќе го ратификува пристапниот протокол за ЕУ, нема да се случат. Нема да се случат. Тоа е нашиот став кој што го кажувавме дека под овие услови нема да има уставни измени. Деспотовски, би сакала малку и околу конгресот на СДСМ. Слушнавме пораките беа дека е сватена пораката од граѓаните за они резултат што го доживеа СДСМ на последните парламентарни избори. Тие велат премногу се фокусирале кон ЕУ агендата, помалку се залагале дома, па дури деновиве слушнавме и поранешни функционери на СДСМ кои што велат дека дуе виновна меѓу другото за лошиот рейтинг на СДСМ. Се согласувате ли вие со тоа и дали гледате дека СДСМ оди во тој правец дека е научила грешката од минатото, дека ќе се реформира така натаму и низ призмата нови кадри што се во централниот одбор, заменик председателката и така. Па се добро дали СДСМ е вистински правец, малце тешко кажам бидејќи сум внатре. Сепак сум член на партијата, веројатно порелевантно да зборува Боја или било кој друг кој што не е член на СДСМ по објективна проценка да е од мене. Она што кажав во неколку наврати изминатија денови, че СДСМ е силна и голема политичка партија, че потенцијалот на партијата неспорно постои. Времето во кое што сега се наоѓаме е неспорно многу тешко. Предизвиците се огромни, јас и во самата ајде упатив една честитка до сите ново избрани членови на Централниот одбор. Со многу едноставна порака, тоа е дека имат огромна одговорност. Имат огромна одговорност пред членовите на партијата, имате огромна одговорност пред многу голем број на членови кои што не беа во неделата на Конгресот, многу голем број на луѓе кои што лично ги познавам, кои што имаат еднакво право, можност, капацитет да исто така седат во тој централен одбор да ги креираат политиката на партијата, че имат одговорност да зборуваат, имат одговорност да критикуваат и состојбите во државата и обштеството, меѓуто состојбите во СДСМ, бидејќи силен СДСМ. Впрочем и нашиот политички опонент согласува со тоа во неколку изјави и од председателот на партијата, беше тоа истакнато, председателот на владата, дека силен СДСМ е потребен на државата.
На почетокот на прашањето рековте дали СДС ги научил лекциите. Односно, многу е лесно да се каже, меѓутоа мислам дека се треба покаже. Секојаш можеме да кажеме, да, и мислам дека во минатото се случувало многу често односители на јавни функции или односители на партиски функции. Да излезе да кажат, ние сватитме пораката на граѓаните. Океј, меѓутоа во пракса тоа фали. Добро, така, тоа беше риториката што ја слушнавме по Конгресот, дека се слушна, дека се разбрала пораката, дека не, сега долу. Треба се реформираме, дека треба да испорачаме политики. Нема тоа, треба едно време. Значи, мора се покаже. Е, за тоа реков, пораката да сите новоизбрани члена на Централен одбор беше дека предизвикот е тој, мора да бидат гласни, мора да зборува. Само што едно подпрашање, да. Дел, најмногу критики во делот од критичната јавност против СДСМ, што е условно кажано, е дека со назначувањето на заменик председателката која доаѓа од невладиниот сектор, практично партијата сака да го поврати, еве според некои аналитичари, да го поврати, да поврати демократската јавност или оние кои што беа дел од шарената револуција, од друга страна пак смета дека тоа и нуди не и создава негативен имидж. Внимателно ги следа сите овие изминатија два дена, сите коментари поврзани со кадровските решенија, да повеќето беа насочени точно кон малтен единствената новина која што беше промовирана, видлива новина во неделата, тоа беше назначувањето на новиот заменик председател. Можам да кажам дека за делот, она што велите вие критика против, тоа не е критика против СДСМ, значи луѓето отворено зборуваат. Една од придобивките на изминатите 7 години е тоа што креиравме атмосфера во која што сите луѓе зборуваат отворено за работите, за или против, и при тоа ние не можеме да си дозволиме како промотори на таква промена, да се чувствуваме дека некој кога зборува, кога критикува одредени работи, зборува против нас. Така што внимателно ги сослушав сите, мислам ги проследив сите и можам да кажам за дел имам разбирање. Може би не се согласувам, меѓутоа, знаете како, едно е да не се согласувам, меѓутоа како политичари треба го слушнеме гласот на луѓе. Она што велиме, ја разбравме поракади, се треба постапиме. Така да дел од тие критики разбирам, значи ги разбирам од каде доаѓаат и знаете како се, веројатно времето ќе покаже колку бил вистински изборот, не конкретно за личноста, него за како се вика за професионалниот или бекграундот на. Па добро, тој дел критикува и ВМРО-ДПМН, да. Зошто толку лоши оценки од страна на ВМРО-ДПМН за овој нов состав сега на Централниот одбор за новиот заменик председател на партијата? Па видете, прво треба дека да го дефинираме. За, во позадина се гледа ликот и делото на Зоран Заев. Барем тоа јас можам да го прочитам од така, вашите сообштини. Така, видете, прво треба да го дефинираме низ кој контекст гледаме на зборот нов. Бидејќи од лицата кои што беа објавени, јас видов таму голем дел од луѓе кои што биле присутни на јавни и политички функции во изминатите години, а делумно некои од нив кои што можеби и директно биле одговорни за поразот на СДСМ, и навистина ако веќе најавуваме дека правиме одредена катарза, тоа треба да го направиме директно, најдете токму ваквите форуми, од она кое што може да се види. Ја не можам да ја препознам таа партија која што некогаш беше навистина ете голема, некогаш била најголема, некогаш била најголема опозиционна, и мислам дека таа партија е единствената во држава која што има собствен газда кој што може да се види прво преку ликот кој што е претседател на таа партија, а потоа и понатаму во изборот на централниот одбор. Жалам што ете заменик претседателката доаѓа од невладиниот сектор и видов една критика која што е особено важна, дека на тој начин некако се фрла сенка на целиот невладин сектор кој што со право огромен дел од општеството го поистоветува дека е близок до СДСМ. Бидејќи можете да видите дека тој дел или тој спектар од невладиниот сектор секогаш е актуелен кога е ВМРО-ДПМН на власт или кога креира некои политики, за потоа веднаш кога има потреба да се преструктураат во партискиот дел округ на СДСМ и на тој начин да добиваат високи партиски функции. Мене ми изненади една работа. Ја прочитав првата изјава на заменик претседателката, само да бидам јасен за граѓаните, Јован може да ми исправи. Тоа е едно ниво над подпредседател, бидејќи во статутот на СДСМ има претседател, заменик претседател, па подпредседател, што значи дека да, после председателот највисоката функција да. Која што може да одлучува да креира политики, да се изјасни нашиот СДСМ, единствената државничка партија, нешто што не доаѓа во насока на тоа кое што и самата доктрина на таа невладена организација која што таа госпоја ја представувала. Чинам утре во 19 часот тоа што можев да го дознам од колегите пратеници од СДСМ има централен одбор, каде што ќе биде познат новиот извршен одбор и новото раководство на партијата, па ете сето она што го тврдиме некако ВМРО-ДПМН, утре ќе стане јасно дека со ништо не се разликува, дека пораката не е научена, и морам да укажам на тоа дека мислам дека на локалните избори сада само ќе доживе историски уште победлив поразот овој кој што го имаше на претходните избори. Добро, ќе видиме. Мене ми е навистина многу жал што ова што го зборува сега Бојан,
Значи се обидувам да најдам начин како му се спротиставам. Меѓутоа она што го зборува, се не можам да кажам дека тоа е став на ВМРО. Да помине да кажам вие од ваш партиски аспект се зборувате против СДСМ затоа што дел од овие критики кои што ги зборуваше во суштина се критики кои што ги зборуваат луѓето, кои што ги зборува јавноста. Единствено што можам да кажам се ајде на некој начин како се не е ни одбрана, меѓутоа ајде не е важно е тоа е да ајде оставиме простор и време да видиме како ќе функционира сето тоа. Не беа некои од позначајните членови низ медиумите, тоа се привлекуваше дека не бил Заев, па беше кажано дека пратил телеграма. Уште еден, мислам, од поранишните лидери, а не беше, например, екс-градоначалникот на Скопје Петра Шилегов. Има ли еден вид на неединство или превирање во СДСМ, или тоа се само првични, како да кажам, симптоми после изборен пораз, допрва партијата ќе се консолидира и така? Па сега тоа допрва партијата се консолидира после 6 месеци од изборите. Па добро, сега се бират нови структури во партијата. Ај, нема да ги коментирам останатите мои партијски другари, пошто не е окей да ги коментирам во јавност, може за себе зборам, така? Ајде. Тоа е легитимно. Че, на пример, јас искрено очекувам дека ќе добијам покана и ќе бидам присутен на конгресот, не дојде, како гости. И според мене тоа го искоментирав во јавност. Немам ограда да ги кажувам работите така како што се, бидејќи ако си ги криеме работите, не му правам услуга ниту на СДСМ, ниту на никого. А очекувавте реална покана? Па знаете како, ако зборуваме во јавност и кажуваме, знаете како, СДСМ во моментов, во секоја политичка партија, ВМРО ДПМН, кога е сега најсилна. Значи, не мислам дека има луксус да си дозволи си ги губи луѓето. СДСМ па најмал се во моментов. И ако излегуваме во јавност со зборот партискиот врв актуелен и кажуваме ќе подадаме рака кон сите, што е проблемот покана. Че ја не патам затоа што не ме поканил. Меѓутоа, тоа е само индикатор дека некои работи ги зборуваме, а праксата си останува исти. И тоа не е добро. Е сега, дали тоа истата ситуација со моите други партиски другари, не знам, меѓутоа некои работи мора суштински се смени. Затоа што, ако некои аномали предходно сме ги препознавале во некој постаро гарнитура на ВМРО ДПМН во некои предходни пракси, делот тие аномали се не случуваат на нас. Што, например? Па, например, кога, знаете како, си требиме крвни зрнца, значи имаме, па, знаете како, добар број на луѓе, кои што во изминативе месеци се чувствуваат. Може, не викам дека е тоа на вистина така, меѓутоа имаат чувство. Зборам за луѓе партички членови, со кои што редовно комуницирам. Кои се чувствуваат трнати понастрана, заради тоа што во даден момент на внатре партиските избори имале поинаков став или подржувале друг кандидат. Значи тоа не е. За партија како СДСМ прво никош не било тоа случај и не сме се случува понатаму. Особено повторно ќе кажам во ситуација кога што најмалку можеме си дозволиме да ги губиме луѓе. Најмалку се случува. Така што пак ќе кажам, за себе зборувам. Дали тоа бил мотивот, интересот кај станатите видни партиски членови? Не можам да кажам, не знам, меѓутоа не е добро. Да. Ајде на тоа да се држам. Ако немате коментари, јас би сакала малку да идам со актуелните економски прашања. Многу реакции имаше повторно, кај кажемо се да сме околу унгарскиот кредит. Еве, видовме последните информации се дека најголем дел од банките ќе се вклучат во овој проект. Меѓутоа има сепак критики во јавноста. Дали овие 300 милиони, исправите ме ако грешам, средства што ќе стигнат кај компаниите преку банките и преку нивните проекти, дали ќе завршат, да речеме, само во фирми блиски до власта, дали ќе се покрене инвестициски циклус, дека според оно што го кажа и претходно СДСМ, дека на крајот од денот граѓаните се тие кои што не само кредитот, туку ќе ја плаќаат и каматата на фирмите, па ајде да ги расчистиме овие работи. Па видете, пак ќе кажам, мора нешто да кажат и се што кажа тоа беше лага и ете времето ги демантира. Прво, се работи за финансиски пакет, кажа премиера дека ќе биде 1 милиарда евра, па потоа кога ги повлековме првите 500, па ете Мицкоски изважа, па зашто не се милиарда? Ете за првите 500 да објаснам, ова е еден редок финансиски пакет кој што нема да го контролира владата, туку веднаш како ќе биде стигнат, ќе биде проследен до тие кои што треба да го користат. Тоа се 250 милиони евра за да се финансираат проекти од општините и сме објаснили неколку пати зашто е тоа така, а вториот е 250 милиони евра за помош на стопанството. Тогаш ние кажавме дека стопанството ќе може да го користи во договор со коморите и со банките на најповолни можни услови, ете успеавме
лажеа дека каматата ќе ја платат граѓаните, ти испадна дека нема да ја платат граѓаните, ние ќе си ја платиме каматата кон кредитот кој што сме го повлекле како држава, но каматата која што ќе ја платат предпријатијата ќе биде рекордно ниска, 1,95%, и дозволете од вашата емисија да го демантирам Венко Филипче, тој вели не е точно, ние даваме сме давале камата со 1,6%. Нека ја прочете изјавата пред некој ден на поранешниот министер Фатмир Бесими, нека види дека всушност државата субвенционира 1,1%, а овде државата не субвенционира ништо. Што значи дека ете наредната недела ќе бидат јасно познати условите за тоа кој може да аплицира за тие кредити, нема да може да аплицираат фирми блиски на власта. Го видов на вашите ТВ дневници изјавата на тој економист. За тој економист јас би искоментирал дека ако е некоја влада рационална во носењето на економските одлуки, треба да прави се спротивно тоа што тој кажува, бидејќи беше член на еден кабинет на министерството, на министерот за финансии кој што беше од СДСМ, па и од таму во отстрани. Па ете од Виенскиот институт, да не споменувам име и презиме, но негова беше изјавата и чинам дека беше во таа насока дадена. Така да, ете, ќе оставиме времето да каже. Јас ќе кажам дека ова е само една економска филозофија која што е променета и ние која што сакаме да ја направиме. Таа се темели на неколку работи. Прво, не на потрошувачка, туку на инвестиции. Затоа во буџетот за до година успеваме да собираме и да консолидираме отприлика 830 милиони евра кои што се директно врзани за проекти, ќе ги кажеме понатака во емисијата. Помош на домашното стопанство, затоа што вие 250 милиони евра ќе директно на домашното стопанство под овие услови, и помош и силно со креативно носење на законски решения, но и силна поддршка на странските директни инвестиции, нешто за кое што Деспотовски верувам дека го видел во буџетот и дека има силни изголемувања во тоа, бидејќи навистина нашата економска логика сакаме да се движи во таа насока, да реализираме капитални инвестиции, да имаме добри услови за носење на странски директни инвестиции од надвор, но и да го помогнеме домашното стопанство. Согласувате, Деспотовски, како гледате вие? Со дел да, секако, зашто да не мислам, кога има економски аргументи, сега со дел сега не согласувам, меѓутоа ај вака од почет од позадика тргнам. Не ја видов изјавата на претпоставам Бранимир Ивановиќ за него зборува. Да, да. Не ја проследив, така да не можам да коментирам. За делот на странски инвестиции, да, и тоа е добро. Тоа значи дека се планира доволно средства во буџетот да се реализираат и дел од договорите кои што ги потпишавме изминатиот период, кои што беа на солидно ниво, и претпоставам дека дел од средствата ќе се искористат, се привлечат, и тоа е ок, тоа е супер. Она што мислам дека е многу важно е се поврзане со кредитот, бидејќи она што успеа да кажеме владата на СДСМ, тоа е да го воедначи третманот на домашните и на странските компании. Ако се планира тоа да се направи сега со средствата од унгарскиот кредит, тоа е ок. Е сега, ја тука би малце, каде не се согласно со пристапот, не со аргументите. Усвари генерално пристапот во изминативе 3-4-5 месеци од како беше најавен кредитот. За општините не коментирам, може да дискутираме, не е проблем. И тоа, оно што е важно кај компаниите, мисля дека премногу време се потроши. Дали заради политика, дали заради... не е важно. Меѓутоа, се дискутират условите, условите се важни, е неспорно. Меѓутоа, според мен, па и за граѓаните, ако сагате, многу е поважно кои ќе бидат ефектите од. Фирми блиски на власта. Значи, ок, сме биле власт до пред 6 месеци, сум си наслушал аргументи блиски, значи, знаете како, Прва Македонија е мала држава. Секоја фирма можете како сакате да е посебно, ако е поголем, да ја поврзате со ВМРО и со СДС. Значи, нема дилема. Така да тоа лепењето на етикети не е добро за никого. И затоа не мислам дека има власта механизам, ниту уставно да ограничат пристап на фирми кои што се блиски до одредена политичка партија. Веројатно треба да се исполнат критериуми, претпоставувам сега. Знаете што е најважно според мене? Тоа што мислам дека е најважно според луѓето, затоа викам, ја бидал со малку поинаков пристап. Прашањето е што ќе се финансира со тие пари и на крајот на денот кои ќе бидат ефектите од тие пари. Што вие може не со 1,5, може со 0 ги дадете парите, поклон не ми дадете. Ако повратот назад на тие средства не постои, сте го промашиле. Да ги дадете со 3,5, а имате поврат назад по основ на зголемени придонеси, пошто се вработиле луѓе, нели? Имате данок на добивка поголем и така натаму. Ја, например, така сум ги мерил ефектите од средствата во институциите каде што сме ги давали јавните пари, затоа што, знаете како, јавните пари не подразбира дека си ги даваме заради одредени други причини. Јавните пари се дават да донесат ефект у буџетот. Така што мислам дека дискусијата, сватете го и како критика, не е важно. Дискусијата мислам дека мора да се фокусира на ефектите. Не сега, нема што сега. Иако би требало и сега, не знам, ќе се пласира претпоставам преку Развојна банка. Да, и преку комерцијалните банки. Не, секако преку комерцијалните. Преку Развојната банка. Е, се, окей.
стартуваме со програмата и кажуваме со 250 милиони очекуваме дека ќе се финансираат, не знам, мислам дека лимитот беше 8 милиона по 10 милиони, не, 10 ама 20% е своје учество, 8 милиони. Че за 8 милиона може да се финансираат, претпоставувам некаде колку проекти. 20. Зависи во кој контекст ги зборуваме, 30-40 узнајде до крајот на 50 инвестиции, да. Не е важно, сакам да. И треба од старт да се постат таргети, се каже со тие инвестиции очекуваме. Пример. 5000 нови работни места, пример, зголемени приходи по основ на данок на добивка за две години, се толку и толку, и да, согласно тие таргети да се мерат ефектите. Ако се постигнат условите, секој чест нема што критика. Така што мислам дека се дефокусираше некако, пак кажам, дали е заради политика или други причини, неколку месеци се слушува дискусија, знаете како, на луѓето им е важно дали од буџетот ќе се субвенционира, не викам не. Но и тоа, ако вие ги вратите тие пари дупло назад во буџетот и ќе им кажете, знаете како, ние потрошивме волку, но и тоа вратихме назад пута два. Така, ама тоа е врзано неминовно за економскиот раст на наредната година 3,7%. Што е планот? Зборам за индикаторите, мора да биде мерливо конкретно за проектите што ќе се финансира. Апсолутно, заради тоа ние кога го најавивме кредитот, кажавме дека ќе биде врзан за одреден процент на зголемување на производство или некаков карактер на компанијата која што ќе биде ќе има можност да добие кредит. До крајот на неделата ќе бидат до крајот на неделата ќе бидат познати условите, односно еве да симплифицирам, ќе кажам 3 или 4, да компанијата може да финансира одреден деловен објект кој што ќе биде придружен на нејзината производна дејност или било каква, на некоја хала која што ќе биде дополнително изградена за да го зголеми производството. Ќе биде ли услов и вработување колку би? Секако дека да, до крајот на неделата ќе ги дефинираме сите услови заради тоа што ние сакаме, покрај тоа што ќе се земе овој кредит и компанијата сама да учествува за да поттикнеме инвестициски циклус на над 700-800 милиони евра, бидејќи на нас, како што кажав, еден од пиларите и ние тоа енергетски ефикасни објекти за да може да имаат енергетски ефикасно производство на струја и така натака, така да тие проектите, тоест тие услови ќе бидат јасно дефинирани за тоа кои компании ќе може да аплицираат и тоа не е сосема јасно. Исто така и бројот на вработување и така натака, бидејќи како тие, што се очекуваат од парите, тоа е многу абсолютно, важно, да. Заради тоа што како што ете ние ја сменивме економската филозофија, добивме на избори од граѓаните и сакаме или ете мислиме дека ако се фокусираме на изградба на капитални проекти кои што ќе бидат конкретни, на поддршка на домашното стопанство со некои услови каде што и тие ќе треба да учествуваат и со агресивна кампања на носење на странски директни инвестиции тоа да го постигнеме. Ете од аспект на тоа, мислам дека сосема солиден ни е планот, па наредната година во првиот и вториот квартал. Не е малку преоптимистички овој раст од 3,7, бидејќи Народна банка мислам даде помалку. Точно дека даде помалку, но Народната банка носи предикција на тоа што е навикната да гледа во изминатите години. Ние мислиме дека ќе го надминеме тој економски раст заради неколку работи. Еве овие 5 месеци ние имаме подпишано договори со 8 странски инвестиции. Во овој месец ќе обзнанеме уште на тоа се 2 и во декември очекуваме уште 2 договори да подпишеме. Тоа се 12. Најголем дел тие ќе почнат со изградба на своите капацитети во наредните 3 месеци. Во наредните 3 месеци исто така ќе го завршиме циклусот на тие 350 милиони евра за општините, очекуваме во 800 точки да почне да се гради. Ги откочивме и почнавме со изградба на автопатите, така да тоа е нешто кое што ние очекуваме да ни донесе толкав раст. Ако ги видите вие растот од третиот и четвртиот квартал од оваа година, ќе видите дека има позитивно придвижување на економијата. Согласувате? Не, тука согласување, не согласување, пошто е проекција. Можам само повторно ќе кажам да дискутираме за пристапот. Според мен, она што сме го гледале наназад во години, капиталните конкретно во буџетот, сеаки ги скоментирани и проектите за општините, се позиционираат на високо ниво. Предпоставам дека оваа година сигурно е повисоко од минатата година. Така да. Извини, 25-та е сигурно повисоко од 24-та. Така, 500 и нешто милиона беше, предходно беше 400 милиона, милиарди. Услари така, 50,5 милиарди денари. 50,5, а предходно беше 40, не знам колку. Не е тоа проблемот со бројки. Проблемот е што кога истава емисија ќе имаме, истава дискусија здрави со Бојан за година, не од сега тука, ќе дискутираме, услари веројатно некој месец порано ради ребалансот. Голема е веројатноста, се не сакам да бидам ја и слуша, нема се случи ова, па... И тоа, голема е веројатноста да се случи да имаме повторно потврла. И тоа не е недостаток на политичка волја. Ниту недостасувала политичка волја и предходно. Проблемот е што капацитетот на институциите, а посебно на општините, за реализација на капитални проекти е реално мал. Добро, но влогот ќе биде голем и за самите градоначалници и за оние што ќе... Да, ама знаете како, поголем дел од тие проекти... Поголем дел од тие проекти, не согласувам, поголем дел од тие проекти ќе се најават, веројатно и ќе се почнат пред изборите,
меѓутоа реализацијата ќе следи после. Mm-hmm. Така, само дозволете така да коментирам. Така што, извини, само завршувам. Така што стапица, тежок збор, меѓутоа ќе ме разбереш правилно. Стапицата што ги подигнуваме очекувањата и кај економијата, нека, мислам и кредијаните кај економијата, и на крај се соочуваме со разочарување, ако сагате, и тоа е проблем заради тоа што капацитетите не ни се добро димензионирани. Капацитетите? Во институциите. Не, пак, не, дека... не спорно политичката волја. Секој кој што ќе седи на местото на министерот за финанси, сели на министерот за транспорт, или на премиерот, дали тоа ВМРО, дали СДС, дали не знам која друга партија, ова истото ќе го зборува се. И ќе каже да, ние имаме желба, сакаме, све е тоа супер. Меѓутоа проблемот е секогаш во реализацијата и ова сме го дискутирале наназад со представници од ВМРО ДПМН, од економскиот сектор наназад на сите мисии, само сме биле во различен капацитет. Така мислам дека тоа е клучното прашање и пак мислам дека некако го оставаме на страна. Мислам дека тоа е суштината и на самите луѓе кои што ги поставуваме да ги водат институциите, за тоа ги плаќаме. Да направат добар план, да направат добра програма и не да е добар, ги реален. Добар, ќе кажам и зашто. Реален. Ете и реален, ајде да го прифатам вашиот збор. Ете, дозволете само два аргументи да ви дадам. Бројот на решени експроприации на парцели еве за автопатите коридорот 8 и 10. Ако е возможно за 3,5 месеци да се решат поголем број од колку за 4 години претходно, значи има начин тоа да се реши. Еве, ќе дадам една ексклузивна информација. Добро, ветувањето беше до крајот на годината, вели министерот, ќе завршил експроприација. И ќе завршиме. Да, и ќе завршиме. Ово е во ЈПДП или во транспорт и врска? Во ЈПДП. Ете, ќе го завршиме и Кичев Охрид до 2026 година. Зошто? Бидејќи сменивме закон со каде што воведовме асфалтирани и во зимски услови со додавање на одреден адитив на асфалтот. Ете, пред некој ден јас го потпишав лично законското решение за промена на стратешкиот закон за да се направи експроприацијата на коридорот 8 и 10 многу побрзо од тоа што е до сега, бидејќи тоа е нешто што е менаџирање со процесот. Видовте дека Прилеп Битола започна со реализација автопатот, Гости Варкичево исто така, имаме проблеми со Струга Ќафасан и токму затоа го поднесовме тој закон со кој што процесот на експроприација ќе го убрзаме, за да не мора да плаќаме пенали и на тој начин да ги зајакнеме и тие еве би кажа оделенија каде што можеби не ни се доволно силни за да може да ги придвижиме овие капитални инвестиции. Работевме нова, морам да кажам, во општините и гледам и морам да ги пофалам градоначалниците, не само на ВМРО ДПМН, него сите што овие 100 милиони направиле проекти. Во Република Македонија во моментов се допроектираат и сите општини работат на тоа дополнително да ги офатат и оние проекти и оној конкурс во февруари март за тие 250 милиони и понатака мислам дека контролата на теренот и изведбата на теренот ќе оди сосема задоволително, бидејќи имаме намера да ја доекипираме онаа единица во Министерството за финансии која што се донесе со законот за буџети, каде што ќе бидат пратени и финансирањето, но и реализацијата на капиталните инвестиции. Што е ново, што потоа сакаме ние на некаков начин да ги одземеме ингеренциите на политиката, сите капитални инвестиции да ги однесеме во тоа одделение и таму да бидат финансирани тие проекти додека не се завршат, а не како што смета некоја политичка елита. Бидејќи реални да бидеме, во државата имамо многу случаи каде што една политичка елита смета дека некој проект треба да биде приоритетен, друга смета дека не треба, тоа сакаме да прекине и токму затоа ќе инвестираме силно во капацитетите на таа проектна единица. Од тие причини се продолжи Бехтел Јенка, бидејќи многу критикуваше ВМРО ДПМН дека е криминален проект. Точно. И така. Ја лично сум критикувал уште и останувам на тој став. Јас не сум го сменил тој став. Тогаш не јасно за јавноста зошто го продолжува.